Нов пораз доживеа и играчите на Бергалница, пошто полека но сигурно се руши надежта за опстанок во Првата македонска фудбалска лига. Иако минимален, изразен со резултат 2:1, ова е болен пораз за штипските плави и кој повторно е доживеан со играч помалку. Бергалница уште од третата минута играше со играч помалку по исклучувањето на голманот Коветич. Стрелци на головите за Пелистер беа Илиовски и Силва, а за Бергалница стрелец беше Далчевски. Еве ги комплетните резултати од ова 20-то коло. Шкупи Работнички 1:1. Ренова Македонија Ѓорче Петров 2:2. Пелистер Бергалница 2:1. Силекс Победа 2:0 и Вардар Шкендија 3:1. Табела. Вардар е прв со 47 бодови, втора е Шкендија со 40, трето место Пелистер 33, на четвртото Работнички има 32, петтото и шестото место го делат Ренова и Силекс со по 27 бодови, седмо место Шкупи 17, осмо место Победа 16, исто толку на деветото место има и Македонија Ѓорче Петров. На 10-тото и последно место Брегалница со само 11 освоени бодови.